Машинството е индустрија на знаење. Некој гледа само метал, а некој можности. Предноста по мене е голема затоа што веќе имаш и со 4 годишно образование имаш некаква струка, си усмерен некаде, што би рекле народно, можеш одма да заработуваш, да вадиш за парче леп. Дефинитивно имаше разлика во однос на студентите кои беа со средно стручно образование. Има некоја подобра основа во електротехничките предмети и мислам дека тие на почетокот подобро се снајдаа од оние кои што се од гимназија. Учиме секој ден се нешто ново и ново. Железништвото не е само книга да се научи. Секој ден има новитети и се надоградуваме. Автоматиката има клучна улога во модерното производство. Со самите автоматски системи се подобрува ефикасноста на самото производство, се намалуваат човечките грешки, се зголемува квалитетот на производството. Машинството не е чекани на ковална повеќе, него се дека се тоа високо прецизни машини кои што треба да се познава и компјутери, треба да се познават и јазици за да може да се управува со нив. Па не, сметам дека во денешно време веќе е изедначено и машки и женски професии и жените работат она што порано било машка професија и мажите денес работат професии кои што некој можеби ги сметал за повеќе женски во минатото. Како поминуваше времето, нели, и гледаа нашите успеси дека ние можеме и напротив почна повеќе да не почитуваат како жени. Немаше повеќе предрасуди, мислам и сега и ден денес нема веќе предрасуди. Реално мислам дека жените во индустријата веќе се присутни во голем дел. Конкретно тука во нашава фирма Джонсон Мети има голем број на жени во инженерството и мислам дека со своите различни перспективи, различно мислење придонесуваат во доста добро производство. Јас немав никаква идеја, само знаев дека не сакам гимназија, сакав нешто што веќе ќе ми биде насочено, што во иднина ќе ми користи. Воопшто не знаев што ќе биде тоа да завршам како машински техничар. Тогаш има во некоја замисла дека јас ќе измислувам машини, ќе создавам некои нови работи во општеството и во светот и тоа некако на некој начин ме навлече и ме натера да се запишам овде и сум благодарна за тоа. Јас пред мене гимназија уште 4 години да учат нешто основно што веќе го учеле во основно како биологија и хемија и слично, ама кога се запишат стручно веќе ќе имаат некоја основа што ќе им помага на нив понатаму за факултет или веќе ако не планираат на факултет ќе имаат одредена основа каде што ќе можат да се вработат некаде каде што веќе ќе бидат нели ќе имаат одредено ниво на знаење. Гледам да правам работи кои имаат душа, а овде, иако малце е технички смерот, има и слобода каде што можеш низ повеќе проекти кои што јас сум работела низ моите 4 години кога бев тука, да си ја покажеш твојата иновативност и креативност што можеш да имаш за да создадеш нешто ново. Така што мислам дека многу во смер за да се запише некој. Да не дозволиме тугите ограничувања да станат наши, да ги срушиме стереотипите, да изградиме иднина.